Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, во периодот од 15 до 21 февруари тестирани се вкупно 15.849 материјали, што претставува намалување од 2,8% во однос на тестовите во споредба со минатата недела. Регистрирани се вкупно 2320 нови позитивни случаи од 33 градови во државата, што претставува зголемување од 3,9% во споредба со претходната недела. Најголемиот дел од новозаболените и понатаму се од Скопје. Највисока неделна инциденца е регистрирана во Неготино и Кавадарци. Регистрираните се заболени лица во сите возрасни групи, најзастапени се оние на возраст над 60 години. По добиени два негативни теста за присуство на COVID-19 или со употреба на новиот алгоритам, со статус оздравени се стекнале 1760 лица, кои што биле хоспитализирани во ковид центрите или пак биле на домашно лекување. Ова претставува 30,1% помалку во споредба со претходната недела. Пријавени се вкупно 70 смртни случаи од 13 градови, што претставува зголемување од 62,8% во споредба со претходната недела. Кога станува збор за возраста, 65 лица биле над 60 години и пет лица на возраст од 50 до 59 години.